96 FM. Radio Ravel. Radio Ravel. Radio Ravel. Mezanin. Međuprostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. No Queen, no Charlie Boy, and no Brits, and no America. 96 FM. Mezanin. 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 Koga ne znaš, koga grešiš, nemoj da mi kažeš da ga znaš. Sami od se lažeš, svega si prisilen premogu, polkavo sebe ću. Baš strasta, ti ja potisnuvam, sve stam. Ja suvot tvoja ta koža, kako da izlezam. Ja suvot tvoja ta koža, kako da izlezam. Svega si prisilen premogu, volkavo sebe čuvaš strasta, ti ja poti sve sam. Ja suvo tvoja ta koža, kako da izlezam. Ja suvo tvoja ta koža, kako da izlezam. Kako da izlezam. Ja suvo tvoja ta koža, kako da izlezam. Kako da izlezam. 1, 2, 3. Mezanin. Ej, dobro večer i dobro dojavte v novot izdanje na Mezanin, među prostorot na Radio Ravel, ko od novata sezona. Običajno go slušate primjerno vo sreda od 22 časot pa si do polnoć. Počnavme se jedna fantastična tema izvedena vo živo tokmu минатата среда во ова студио овде, где слушнавме Дените Чува со нивната нова тема насловена Во твојата кожа, која всушност на нивниот нов албум ќе биде изведена во електрична или дисторзирана варијанта. Нови пат тие во акустична варијанта изведоа во Мезанин во живо минатата среда, кога и гостуваа овде и кога целата емисија им беше посветена токму ним. Инаку вечерва во новото издание ќе имаме нови херои. Ќе го преслушаме во целост новиот албум на њујоршкиот бенд The Strokes, насловен First Impressions of Earth. Но за сето тоа подосна одиме со се уште свежите сеќавања на она што Дените Чува изминатата среда го направија во Мезанин. Токму затоа ќе ја чуем и втората тема која изведува во живо насловена Дежа во ова се Дените Чува. Премогу бараш од мене да залепам нешто што се згршило да го направам град.
Браво за дените чува, наистина звуча фантастично во студиото на Радио Равел во рамките на мезанин кој се митуваше изминатата среда. Инако во меѓувреме дените чува можевме да ги видиме во живо и во петокот на фестивалот или настанот кој беше насловен Рок Кафе 2 и се случуваше во салата Градски парк, каде што вообичаено своите надпревари ги игра кошаркарскиот клуб Работнички. Се работи за еден настан кој е продолжение на она што се случуваше изминатото лето за прв пат во Куршумлијан, кога настанот беше едноставно насловен како Рок Кафе, сега тоа се претвори во Рок Кафе 1, а ово во Рок Кафе 2. Од сите оние што настапија таму и што успеав јас да ги видам како Боргот, потоа PMG Band, луѓето на правија дури и бенд, кои други настапија. Тука беа и Мугер Фугер со еден, би рекол, не толку успешен настап, за разлика од некои други настапи, каде што можевме да ги видиме отпорено. Исто така, во настапија и Playground, но сакав да кажам дека дените чува на вистина има најквалитетен настап и покажаа дека навистина знаат да се носат како бенд на сцената. Пред си имаат многу верна публика која во првите 5-6 среда редовно ги пее нивните песни. Во текот на концертот дури се запалија и два факела. Имаше скокање во публика, она стандардизирана забава за сите оние кои навистина добро ќе се почувствуваат на концертот. Се на се навистина еден експлозивен 45 минутен настан на дените чува, настап на дените чува изминатиот петок во салата Градски парк. Океј, конечно, не се свртиме кон нашите вечерашни херои, се работи за бендот кој изминативе 4-5 години навистина го ревитализираше рок-н-ролот, доаѓаат од Њујорк и се нарекуваат The Strokes. Пред да преминеме на муаветот за нив, да кажам дека вечерва доминацијата на The Strokes ќе разбиеме со полуредовните рубрики Мезанин вести и Мезанин подкултура. А исто така, пред да продолжам понатаму, морам да ви се извинувам, бидејќи вечерва нема да имам баш некој енергичен настап, бидејќи вирусот си го направи своето денове, но затоа тука за свој енергичен настап во оваа емисија ќе бидат задолжени пред се The Strokes. Ќе слушаме
теми од нивните сега веќе три студиски албуми зад нив. Океј, ајде да ја започнеме приказната за The Strokes со нивното деби издание од 2001 година. Деби издание кое носи 11 теми и кое навистина беше воодушевувачко во времето кога се појави, бидејќи сите оние кои сметаа дека рок-н-ролот на некој начин е веќе мртов, да ја употребам таа клишеизирана форма или реченица, сепак The Strokes ги разбијат и илузии, бидејќи навистина се деца кои ги слушале пред се рок плочите на своите родители, за потоа да успеат и самите тие да оформат бенд и навистина да издадат веќе три квалитетни албуми. Инако The Strokes многумина ги етикетираа дека направи еден вид ретроманија на сето оно што се случуваше на, во рамките на рок-н-ролот изминатите 50 години, но сепак The Strokes се предводници на таа некоја, ако може така да ја наречеме, гитарска постмодерна и навистина внесува нов живот во сето оно што се нарекува рок-н-рол. Ајде, доста зборување, одиме со неколку теми од првенецот на The Strokes од 2001 година. Ќе ги чуеме Is This It, The Modern Range, потоа Someday, прекрасната Last Night, првиот сингл од овој албум и темата што го затвора албумот Take It or Leave It. Одиме со деби албумот на The Strokes од 2001 година. Ajde. Eden, dva, tri. Ne zanim. Thank you.
1, 2, 3. Mezanin. FM. Mezanin. Last night, she said.
1, 2, 3. Mezanin. Mezanin vesti. Слушнавме пет фантастични, многу добри, жестоки теми од деби албумот из The Seed на The Strokes, нашите вечерашни херои. Луѓето кои неодамна го издадоа нивното трето студиско остварување First Impressions of Earth, кој ќе доминира во Мезанин во вториот дел вечерва, некаде после 23 часот. Веќе навлеговме и во рубриката Мезанин вести, вечерва имаме три вести за вас. На крајот од овој блок Мезанин вести ќе позборуваме малку и за новиот јануарски број на Филтер кој излезе деновиве, но да одиме по ред. Првата вест за вечерва се однесува на електронското дуо од Вашингтон Тивери Корпорейшн, кои најавија дека во март ќе ја објават својата збирка на ремикси насловена Versions, на која има неколку ретки песни, како ремиксот на Dirty Little Secrets на Sarah McLachlan, потоа Strange Days на The Doors и This Is Not A Love Song на Nouvelle Vague. Ери Хилтон изјавува дека ова се ремикси за кои биле ангажирани да ги направат претходните неколку години, а некои од нив се стари дури 6 години и би било штета да останат необјавени. Бендот исто така за набрзо планира и албум со нови материјали, но Ери Хилтон во неговото интервју не прецизираше кога тоа ќе се случи.
Inako malo podsjetovanje, deka TVR Corporation trebaše da gostuvaat kaj nas, no za žalost svirja samo jedna pjesna minatata godina. Организаторот на овој концерт на кој уште гостува и Faithless, и Газ Газ, и не знам, требаше уште некој ми се чини да настапи, но поради дождот не настапи. Само сакам да кажам дека организаторите на ваквите концерти најавија, организаторот на овој концерт најави дека TVR Corporation ќе ги донесе до крајот на 2005 во Скопје на самостоен концерт, тоа не се случи и затоа фино велам дека ваквите организатори дефинитивно треба да се бойкотираат. Но не треба да се бойкотираат TVR Corporation, ги слушаме со една нова тема насловена Liberation Front. Одиме. Mezzanine.
малко интермецо музика со Тивери Корпорейшн, а сега тука негде ќе се појави нашето легендарно фолче, кое некои луѓе прилично ги нервира. Поздрав до нив, но сепак ми се чини дека ова е добро фонче за муавет. Одиме со втората мезанин вест за вечерва, која може во поднаслов да ја насловиме како музичко-филмска вест, бидејќи Ник Кејв го напиша сценариото за вестерно The Proposition, кој минатата недела се прикажуваше на Sundance фестивалот, а за неколку месеци ќе се прикажува и во сите американски кина. Ник Кејв вели дека сценариото го напишал за 3 недели и дека не верувал оти филмот некогаш ќе биде снимен и затоа не сакал да потроши премногу време на него, додавајќи дека седнал и го напишал сценариото во духот на старите холивудски типчиња. Вестерн приказната се случува во колонизирана Австралија и токму затоа Кејв вели дека намерно ја направил брутална, но и дека насилството е користено со оправдување. Главната улога во овој филм кој го подпиша Ник Кејв ја игра Гај Пирс, а што се однесува до самиот Кејв, тој веќе подпиша уште еден филм, драма сместена на англискиот брег во Брајтон, каде што тој сега и живее. Значи, Ник Кејв во меѓувреме, додека со својот бенд The Bad Seeds не прави музика, се занимава малку и со филм, пишува сценарија, се надевам дека направил одлично сценарио за оно што во моментов се нарекува The Proposition, филм кој во следниот период ќе игра и во американските кина. Но сепак ние Ник Кејв си го знаеме како човек што прави многу, многу добра музика, го слушаме со радио верзијата на темата Breathless. The Vedaset is FM Mezzanine. It's up in the morning, it's on the downs, and little white clouds like a gambling lanes, and I am a breathless over you. And the red-breasted robin beats his wings as a throat, it trembles when he sings. For he is a helpless bit for you. And the happy hood of bluebells bow, and a bend of their heads all a down. Heavy by the early morning dew, at the whispering stream, at the bubble and brook, the fishes leap up to take a look, for they are breathless over you. Still your hands, still your heart, still your face come shining through, and all the morning glows in you. Still your mind, still your soul, for still the fire of a love is true, and I am a breathless without you. The wind circles among the trees and it bangs about of innumerables, for it is a breathless without you. And the fox chases the rabbit around, and the rabbit hides beneath the ground, for he is defenseless without you. The sky of daytime dies away, and all the earthly things, they stop to play, for we are all breathless without you. I listen to my jordering bones, and the blood in my veins, the wind in my lungs, and I am a breathless without you. Still your hands, still your heart, still your face come shining through, and all the morning glows in you. Still your soul, still your mind, still the fire of a love is true, and I am a breathless without. Ник Кејв во Breathless баш ги споил своите шансонирски способности добро да испее една љубовна тема, а истовремено таа тема да ја крсти Breathless, како и насловот на филмот на Жан-Лик Годар некаде од 50-тите години
на 20. век, еден од култните остварувања од она француска генерација која се нарекуваше нов француски филмски бран. Океј, стигнав ми до третата мезанин вест за вечерва, која гласи: угледниот британски музички часопис NME или New Musical Express состави листа на најдобри британски албуми на сите времења. Тоа би обичајано се прави на крајот на секоја година. За годината што изминува се бираат обично 30 или 50 најдобри албуми. Овој пат NME реши да состави листа на најдобри британски албуми на сите времења. На првото место се најде легендарниот и стоимен албум на The Stone Roses од 1989 година, како основоположници на новиот брит поп-рок. Втори на листата се исто така бендот од Манчестер, The Smiths, со албумот The Queen Is Dead. Трети се Oasis со дебитот Definitely Maybe од 94-та година. Nevermind the Bollocks на Sex Pistols се најде на четвртото место на листата на NME на најдобри британски албуми на сите времења, а изненадувачкото пето место го зазема новиот бенд Arctic Monkeys со што туку објавениот Whatever People Say I Am, That's What I'm Not. Интересно е што нова листа меѓу првите 10 ги нема Radiohead, кои вообичаено се наоѓаат при самиот врв кога се прават вакви избори. Од 6-то до 10-то место на најдобри британски албуми според весникот NME се наоѓаат 6-ти се Blur со албумот Modern Life is Rubbish, 7-ми се Pulp со албумот Different Class, The Clash се најдоа на 8-то место со London Calling, The Beatles се на 9-то место со легендарниот албум Revolver и 10-то место го заземаа The Libertines со албумот Up the Bracket. Океј, како посвета на она што NME го направија како најдобар британски албум во изминатиот период, одиме со прекрасната тема која всушност и ја отвора кариерата на The Stone Roses во 1989 година. Темата, веројатно знаете, носи наслов I Wanna Be Adore. Сакам да видам, обожувам The Stone Roses. Уф. Yeah.
начин, на ваков начин започна кариерата на The Stone Roses 89-та година со темата I Wanna Be Adore, која го отвора нивниот истоимен албум од таа година. Инаку, според NME, британскиот часопис, најдобар британски албум на сите времења. Ако да се работи за музичките магазини и часописи, деновиве, поточно во понеделникот, излезе новиот јануарски број на списанието за популарна култура Филтер, списание кое вообичаено содржински го покриваме секогаш кога ќе се појави и во Мезанин, па така ќе биде и вечерва, да видиме што носи новиот број на Филтер. Во редовната рубрика Експрес, избор на најновите информации од светот на музиката, во рубриката Профил, досие 2005 година на менување на навиките, еден текст во кој има и избор според Филтер на најуспешните 30 албуми за изминатата 2005 година. Исто така во рубриката Профил се покриваат со еден интересен текст и вечерашните наши херои во Мезанин, The Strokes. Исто така има и еден интересен текст за Кейт Буш. Во акапела дури 8 интервјуа во новиот број на Филтер, и тоа е интервју со лидерот на LCD Sound System, Джеймс Марфи, текст под наслов «Панкот ми го спаси животот», потоа интервју со Бранко од Фолтин, хероите на новиот број на Филтер, кои всушност се наоѓаат и на насловната страна. Пол Оукенфолд, човекот што гостуваше изминатиот месец во нашиот град, исто така со свој интервју е застапен на страниците на Филтер. А интервју има и со Голди, Стив Вин, Марк Рибо, Влад Соколов и Дерек Мей. Инаку, кога се работи за Влад Соколов, Филтер донесува и подарок CD, токму компилација на негови теми во овој јануарски број. Фонотека нормално е рубрика каде што се рецензираат најзначајните остварувања во изминатиот период, а вториот дел од Филтер вообичаено е посветен на филмот. Избор од најновите филмски вести во рубриката Акција, во рубриката Селектор, филмот во 2005 година на светско ниво, потоа исто така и филмот во Македонија во 2005 година, но и се тоа на што ќе се случува во 2006 година, портрет на најголемиот авторитет на филмското платно Ал Пачино, а во рубриката Видеотека рецензии на најзначајните актуелни филмови во изминатиот период. Можете да прочитате дури 8 рецензии, она што Филтер ви препорачува да го гледате или да не го гледате. Значи, Филтер успеа да стигне до својот трет број, јануари 2006, купете го ова списание. Инаку, како што кажав, во Филтер има една фин текст посвета за вечерашните наши херои The Strokes, па затоа, како продолжение на представувањето на новиот број на Филтер, слушаме темата носител на вториот албум на The Strokes, Room on Fire, темата насловена 1251. Одиме!
Mezanin. Не бегате никаде, не го гасете радиото, има уште многу, многу бави моменти вечерва со The Strokes. Веќе стигнавме до нивното второ студиско остварување од 2004-та насловено Room on Fire. Ја слушнавме темата 1251, која всушност беше и првиот сингл од овој албум. Ако Is This It беше нешто што навистина придвижи многу, многу нови работи во рок-н-ролот, каде што покри The Strokes можеме да ги наброиме и The White Stripes, потоа The Hives со Шведска, Франц Фердинанд и уште куп и редица бендови која на некој начин направи една фина ретроманија на сето она што рок-н-ролот представуваше во 70-те и 80-те години. За потоа, после овој деби албум да дојде и второто остварување, секогаш според музичките критичари проблематично, втор албум, синдром на втор албум, каде да се тргне, во кој правец, дали да се задржи истиот звук, истата приказна, дали тоа ќе им се допадне на старите фанови или треба да се регрутираат нови фанови, многу, многу прашања кои се поставуваат пред вака млади бендови, но The Strokes си продолжија на онаа линија која тие воспоставија со нивниот првенец Is This It. Сепак, субјективно би кажал дека Room on Fire за нијанса е малку послаб од првенецот, бидејќи се очекуваше можеби некој нов момент на оно што The Strokes го направија од новиот албум, па нели од првиот албум, па сакаа нели да го продолжат и на вториот, но сепак тој нов момент не се случи, па добивме уште едно издание каде што The Strokes на некој начин се рециклираа самите себе си, што секогаш е опасно кога се работи за нов бенд. Како и да е, пред да одиме со преслушување на новиот албум First Impressions on Earth, слушаме уште неколку теми од Room on Fire, темата Рептилија, потоа Between Love and Hate, една фина приказна на The Strokes, ќе продолжиме со Meet Me in the Bedroom и со темите кои го затвораат овој албум The Way It Is и I Can't Win. Правиме загревање за новиот албум First Impressions on Earth на The Strokes, кој ќе го чуеме по 23 часот, до тогаш одиме се уште 5 теми од нивниот втор албум од 2004 година Room on Fire. Ова се The Strokes. Thank you.
1, 2, 3. Mezanin. FM Mezanin. Oh,
Mezanin. FM Mezanin. Mezzanine.
Pod kultura. Jedan, dva, tri. Mezanin. Girls on Film, која дигреси од The Strokes се префрливме на Duran Duran, но причината беше техничка, ако може така да се каже, ми заглави овде компјутерот. Имаме еден текст токму за шминкерите како дел од рубриката Мезанин под култура, за која веќе го слушнавме и джинглов. Тоа можеме да го поврзаме на некој начин и со The Strokes, затоа што многумина ги нарекуваат татини, мамини, синови, шминкерчиња, што знаат само да прават као модерна музика, ова она, и токму затоа вечерва во рубриката Мезанин под култура, како подкултура од 20-тиот век ги избравме токму шминкерите и ќе ги представиме во следните 2-3 минути. Текстот оди вака. Во текот на 80-тите години во бившата СФРЈ, значи зборуваме локално, се појави подкултурната група наречена шминкери. Иако во речникот на жаргони зборот шминкер има поинаква конотација и значи лажго и преварант, во подкултурна смисла зборот всушност ги означува домашните модови.
Шминкерите како неформална група се одликуваа со своето тежнение кон модата, кон современите средства на комуникација, разонодата, луксузот. Се истакнуваат со педантност, уредност, надменост, надпреварување, нарцизам и гламур. Шминкерите не се срамеат да се однесуваат помалку како спротивниот пол, да го поминуваат времето посетувајќи ги модните куќи и луксузните клубови во странство и воопшто да одат таму каде што мислат дека ќе бидат видени и забележени. Тие се склони кон голема потрошувачка и вообичаено потекнуваат од добростоечки семејства. За да биде прифатен во својата неформална група, шминкарот мора да го дели истиот поглед на светот, да сака иста музика, да се однесува човечки, да изгледа убаво и да потекнува од имот на семејство. Тој мора и да му се допадне на друштвото во кое се наоѓа. Меѓу шминкерите важат премолчени правила и додатни мерила на вреднување, благодарејќи на кои одредени шминкерски кругови важат за недостапни. Во овие кругови се бара однесување со стил, шминкерите да бидат на исто културно ниво и со слични идеи. Например, не може некој добро да се облече, а да пцуе. И како крајен пасус од вечерашното мало текстче за шминкерите како дел од подкултурата на 20-тиот век, одиме вака. Влијанието на нивниот стил придонесе музиката да се слуша со исклучиво задоволство на стерео опрема со висок квалитет на звукот. Идоли на шминкерите меѓу групите беа Шпандау Бале, Дюран Дюран и Simple Minds како едни од обележените шминкери. Иако на почетокот од оваа рубрика ги слушнавме Дюран Дюран со Girls on Film, одиме со најпат етичната воопшто песна снимена во 80-тите години од минатиот век, True Шпандау Бале, како обележување на шминкерите во рубриката Мезарин подкултура. Одиме со Шпандау Бале. So true, funny how it seems, always in time, but never in line for dreams. Head over heels, went toe to toe, this is the sound of my soul.
Ей, ризикувам да изгубам некои слушатели што обичаено сака да слушаат Мезанин во среда навечер. Ова се Шпанду, Бали, ми се чини дека е време да ги прекинеме за да ни остане барем поголемиот дел од новиот албум на The Strokes да го слушаме до некаде 12 часот. Адеме се еден краток джингл, па назад во студиото. Мезанин. Меѓупростор на Радио Равел. Е, за жал, најавив дека ексклузивно ќе го преслушаме во целост албумот на The Strokes, кој трае 52 минути, најдолг нивни студиски албум до сега. До крајот на овој мезанин има уште 40 минути, значи ќе останат неколку теми за следното издание на мезанин. Како и да е, дојдовме до оној момент кој се надевам дека вечерва сите го очекуваме, преслушувањето на новиот албум на The Strokes, насловено First Impressions of Earth. Тази албум кој излезе неодамна и е еден од првите албуми за оваа 2006 година кој веројатно веќе влегува во листите за најдобри албуми на 2006 година. Еве, вака однапред пророчки да го прогласам сето ова. Неко албумот на третиот студиски албум поред на The Strokes до сега носи највеќе теми, дури 14, и мислам дека тоа е една од слабостите на овој албум. Има навистина неколку фантастични музички бисери кои многу посетуваат на нивното деби издание Is This It, би рекол некаде 7-8, додека пак другите 5-6 песни и не би требало да се најдат на овој албум, и мислам дека тоа е единствената слабост. Инаку, што се однесува до Джулиан Казабланкас и до неговата екипа, тие успеаа сепак да го надминат оној синдром на втор албум, што им се случи Room on Fire, и сепак да се навратат на некои нивни славни моменти од деби изданието. Сето тоа ќе го слушнете токму во следните 40 минути, бидејќи вечерва не сум во форма, ви се извинив на почетокот на емисијата поради тоа, токму затоа ги оставаме The Strokes да си го кажат свој во наредните 40 минути. Уживајте! Ова е First Impressions on Earth, The Strokes. Others are quiet and I'm tired. Others are
Mezanin. That easy, standing in the light field, waiting for some action, over by, won't you come over here? Bottle one.
96 FM Mezanin. I'm
Other Side звучи фантастично, ова е питата тема од новиот албум на The Strokes, First Impressions of Earth. Како The Strokes сега да ја почнуваат кариерата, така звучи насловот на нивниот нов албум, први импресии од планетата Земја. Интересно. On the Other Side, како што кажав, е питата тема, а до сега ги чувме и Juicebox, темата која всушност е и првиот сингл од овој албум. Исто така ја слушнав ми темата која го отвора албумот You Only Live Once, а и Hurt in a Cage и Razor Blade. Вака звучат новите, ако може така се каже, The Strokes. Продолжуваме се до таму некаде 2-3 минути до полноќ, да видиме уште колку време ќе ни остане, дали ќе можеме да го преслушаме овој албум во целост. Следат темите Visions of Divisions, Ask Me Anything, Electricity Escape, Killing Lies и Fear of Sleep. Одиме со уште 4 теми од новиот албум на The Strokes, насловен First Impressions of Earth. Еден, два, три. Мезанин. I'm not coming.
Mezzanine. I'm
96 FM. Mezanin. Mezanin. Međuprostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. FM. Mezanin. Успеавме да чуеме 10 теми од новиот албум на The Strokes, First Impressions of Earth. Се надевам дека и вашите импресии за нивното трето поред студиско остварување се повеќе од добри. Четирите теми кои остана непреслушани, ветувам дека ќе ги чуеме следното издание на Мезанин, веќе следната среда во 22 часот.
Да напоменам за оние што не знаат дека репризата е во сабота од 21 до 23 часот. Лека ноќ, поздрав од Игор Ангелков и Петар В. Георгиевски. Чао, чао. I mean, publicized.